160 мештани од три подплачковички села во карбинската општина и 150 викенд жители за 4 месеци ќе имаат решен повеќедецениски проблем. Ќе имаат квалитетни пристапни патишта до нив. Вредноста на овој пред се капитален проект на карбинската локална самоуправа е 23,3 милиони денари. Околу 20 милиона се обезбедени од страна на Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој, додека согласно оваа програма обврска на општина Карбинци е кофинансирање на данокот на додадена вредност некаде повеќе од 3 милиона 650 илјади денари. Кои се придобивките од изградбата на овие пристапни патишта во планинскиот регион на Карбинци? Со изградба на овие патишта, жителите ќе и се подобри квалитетот на живеење, дури викенд населбата сметаме дека ќе биде оживеана и бројот ќе биде за неколку пати зголемен во однос на сегашниот. Инвестицијата се однесува на асфалтирање на 2,5 километри вкупна должина од постојната пристапна мрежа кон селата Калаузлија, Кепебаплија и Вртешка. Средината на август е планиран старт на изведбените работи, а ќе завршат кон средината на октомври оваа есен. За таа цел, денеска потпис на договорот за градба го ставија карбинскиот градоначалник Јордан Насев и раководителот на Центарот за развој на Источниот плански регион, Драгица Здравева.